иницијативата да се изгради црква баш на ова место? Моја лично, тако нешто те тераше, нешто, знаеш, глоѓа нешто и, ајде, ќе почнеме да работиме. Сам си почнал, тако да ти кажам, седејќи тако, спаејќи, мислејќи нешто тамо, вамо нешто те дави, те копка. И почна помалку, помалку. За една година еве го направиме скоро. Скроз не, али још малку ќе биде. Сега да му пројде ова редот, нели, да се уклучи како што треба. Па ќе си доградуваме после нешто. Не е овоја све изопшто завршено. Овој малку треба да го поправиме и овоја да се покрие. Зашто баш на празникот Света Богородица? Е, па, така си беше мислата за кршчевање. Сега они имаше поповите, нели, и закажано за други ден, 28-ми, Богородица, па пред време малку, за да помине тоја убаво, што се вика свечено. А црквата како ќе се вика? Богородица, голема Богородица, да, 28-ми сега. Па гости ќе има после за 28-ми, славата ќе биде тука, пак ќе биде поканени сите да ќе се собират како што е. Секоја година више тоа време се знае. Значи, вашето село конечно доби црква. Па, редно беше. Пошто нема, Бутел не направија, Радишане што си имаме ова Свети Науме тамо, и ова, мислим, за нашава средина е доволно. Има народ, ќе се види, само ќе се докаже секој како си иде и ќе види, а?